По налог на Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција при Министерството за внатрешни работи од Скопје, Одделение за гонење на организиран криминал и корупција, неколку месеци наназад прибира докази во комуналното јавно претпријатие Водовод во Кочани за една оштетена компанија која комуналното претпријатие незаконски ја дисквалификувало од јавна набавка во месец август 2021 година. Предистражната постапка била отворена по доставена кривична пријава од страна на оштетената компанија, во која се наведува дека незаконски била фаворизирана друга компанија при јавна набавка за обезбедување на хемиски субстанции, полимери за обработка на отпад во пречистителната станица во состав на комуналното јавно претпријатие, а која станица се наоѓа во селото Мојанци. Вкупната сума за која е отворена предистражната постапка, а за која е осомничен поранешниот директор, е приближно 30.000 евра.